Даровите на задоцнетиот мудрец. Во деновите на цар Ирод, кога во скромна пештера близу Витлеем се роди Спасителот на светот Христос, во источните земји на небото заблеска сјајна и голема дотогаш невидена звезда. Звездата сјаеше со блескава светлина и полека, но постојано се движеше во еден правец, таму каде што се наоѓаше еврејската земја. Звездарите, како што тогаш ги нарекуваа мудреците, веднаш го забележаа новото светило. Според нив, тоа беше знамение Божјо, дека таму некаде се родил одамна прескажаниот голем цар, избавителот на луѓето од злото, учителот на новиот праведен живот. И ете, некој од нив, што долго ја очекуваа Божјата правда на земјата и тагуваа поради силното беззаконие меѓу луѓето, решија да го бараат родениот цар, за да му се поклонат и да му послужат. Не знаја точно каде се наоѓа, а може би ќе требаше да се патува долго, а патиштата тука беа многу опасни, така што се договорија во едно одредено време да се соберат сите на едно место и потоа заеднички да продолжат, следејќи ја појавената звезда, дури не го пронедат родениот голем цар. Заедно со другите тргна на поклонение и големиот персески мудрец Артабан. Тој го продаде сиот свој имот, богатиот дом и од собраните пари купи три скапоцени камења – сафир, рубин и бисер. Висока беше цената на тие камења. Цело богатство беше платено за нив, но заслужено оти беа ретки поубавина. Едниот блескаше како парче звездено небо во јасна летна ноќ, другиот гореше посилно од пурпурните зраци на изграј сонце, а третиот со белината ги надминуваше снежните планински врвови. Сето тоа заедно со срцето разгорено од чиста безусловна љубов, Артабан сакаше да го положи пред нозете на новородениот цар на вистината и доброто. Ги собра во својот дом блиските пријатели и другари, се збогува со нив и тргна на пат. До местото на средбата имаше само неколку дена. И Артабан воопшто не се плашеше дека ќе задоцни. Конјот му беше брз и силен. Времето го читаше точно и секој ден ја минуваше потребната делница. Во последниот ден му остана уште само неколку десетици врсти пат и тој реши да патува ноќе за рано зори да пристигне на договореното место. Верниот конј бодро галопираше по патот, ноќниот ветер му носеше свежина на лицето, а над главата, како разгорена ламбада пред Божиот престол, блескаше новата звезда. Еве, ова е знак Божи, си зборуваше Артабан, не симнувајќи го погледот од звездата. Големиот цар ни слегува од небото и наскоро, Господи, ќе те видам. Побрзај, мој пријателу, го бодрше тој својот конј, нежно галејќи го по гривата. И конјот повторно го забрзуваше својот од,
додека неговите копита одекнуваа по патот среде палмовата шума. Мракот почна да се губи, настапуваше утро. Наеднаш конјот застана и започна да се враќа назад. Артабан се подигна од седлото и здогледа човек паднат на патот. Брзо слезе од конјот, му пристапи на човекот и внимателно го загледа. Тоа беше Еврин, кој веројатно имаше паднато во страшната замка на разбойници. Навидум изгледаше мртов, се слушаше само слаб здив, кој од време на време излегуваше од неговата исушена уста. Артабан се замисли да го одмине и остави ранетиот, не му дава совеста. Но ако остане со евреинот додека овој не се подигне на нозе, ќе поминат многу часови, ќе задосни на договорената средба и ќе заминат без него. Што да правам? Се прашуваше тој. Ќе одам. Реши тој и тргна кон конјот, но ранетиот како да слушна дека му заминува и последната надеж, застенка тажно и неговата воздишка болно го пронижа срцето на мудрецот. Боже мој, си помисли тој, ти ги знаеш моите мисли, ти знаеш колку се стремам кон тебе, насочи ме на вистинскиот пат. Не е ли ова твојот глас на љубовта што зборува во моето срце? Не можам да си заминам без да му помогнам на овој несреќен еврејин. Со тие зборови мудрецот му пристапи на болниот, му ја разврза облеката, со вода му ги освежи лицето и засушената уста, а потоа од торбата извади некакви лекарства, ги измеша со вино и му ги излеа во устата на евреинот. И цели часови помина над болниот, триејќи ги неговите раце и гради. Зората одамна мина, сонцето високо се издигна над шумата, настапи попладне и најпосле еврејно си дојде на себе. Тој се подигна на нозе и не знаеше како да му заблагодари на добриот туѓинец. Кој си ти? Го прашуваше тој Артабан. Кажи ми за кого тоа јас и моето семејство ќе се молам до крајот на животот. И зошто ти е тажен ликот? Што те мачи? Артабан со тага му раскажа кој е, каде оди и дека сега веројатно задоснел. Моите пријатели се секако веќе се заминати, јас нема да го видам посакуваниот цар. Лицето на евреинот се озари од радост. Не тагувај, добротвору мој, може би со нешто ситно ќе можам да ти отплатам за твојата добрина. Од свештените книги знам дека од Бога ветениот цар на правдата ќе се роди во градот Витлеем. Остави ги другарите ти, појди во Витлеем и ако Месијата се роди, таму ќе го најдеш. Евреинот се збогува со него и уште еднаш му заблагодари и тргна по својот пат. Артабан се врати да си побара слуги што ќе го водат преку пустината, да се снабди со вода и со други потребни работи. Мораше да го продаде едниот камен за да го обезбеди караванот. Но Артабан не такуваше поради тоа. Имаше уште два скапоцени камења. Важно е да не задоцнам кај царот. И тој најде слуги, веднаш тргна на пат, брзаше со сите сили и најпосле пристигна во Витлеем. Преморен, валкан, но среќен.
се упати кон првата гостилница, брзо влезе внатре и ја засипа доматинката со прашања. Дојдоа ли тука луѓе од исток? Кого побара? Каде се сега? Доматинката, млада женичка, носеше на раце мало бебенце и отпрвин се вознемири од изгледот на туѓинецот. Но потоа се успокои и му раскажа дека пред неколку дена дошле некакви странци, ја побареле Марија од Назарет и му принеле на незиниот младенец богати дарови. Каде тргнале не се знае, а истата таа ноќ исчезнале од Витлеем и Марија со младенецот и Јосиф. Во народот се зборува дека тие избегале во Египет, дека на Јосиф Господ на сон му наредил да си замине од тука. Додека мајката зборуваше, бебето сладко задрема и чиста насмевка заигра на неговото прекрасно и невино лице. Артабан не успеа ни да одврати со збор, кога наеднаш од улицата се слушнаа силни крици, топот на оружје и очаен женски плач. Разбушавени и вознемирени жени со ужас на нивните лица бегаа викајќи: Спасувајте се! Ирод пратил војници да ги убијат нашите деца! Лицето на младата жена стана бело, а очите се расширија од страв. Покажувајќи на своето заспано чедо, таа му проговори само: Спаси! Спаси ми го детето и Бог ќе те спаси тебе! Артабан, не размислувајќи за опасноста, се задржа кон вратата. Таму го начека началникот на војниците, додека зад него стоја зверските лица со извадени мечеви, натопени во крвта на невините младенци. Раката на Артабан сама тргна кон пазувите, брзо го дофади скапоцениот камен и му го подаде на началникот. Земи го каменот и оди си од овде. Остави ги жената и детето на мир. Овој човек немаше видено никогаш таква скапоценост. Лако му го грабна каменот и брзо ги одведе своите војници на друго место да го довршат страшното дело. Жената падна пред Артабан на колена и со срдечен глас му проговори: Бог да те благослови за моето дете. Ти го бараш царот на правдата, љубовта и доброто. Нека блесне на тебе неговиот лик и нека он погледне на тебе со иста таква љубов, каква што сега јас имам за тебе. Тој внимателно ја подигна на нозе и пролеа сози, не на радост, туку на голема болка. Боже, навистина прости ми. Заради таа жена и незиното дете го дадов каменот што ти го има в тебе на менето. Ќе го видам ли некојаш твојот лик? И овде пак задоцнив. Нема друго. Ќе појдам по тебе во Египет. И по долго патување бедниот мудрец, барајќи го царот на правдата, помина многу земји, запозна многу народи, но бараниот цар не го најде. Болно се виткаше неговото срце, додека пролеваше горшливи солзи. Господи, колку тага болка и несреќа има овде! Кога еднаш ќе се појавиш да им го олесниш животот на луѓето. Колку што можеше правеше сам. Со парите што му остана од продадениот камен, ги лечеше болните, им помагаше на бедните, ги утешуваше несреќните, ги ослободуваше затворениците. Бог таков, непрестан труд, годините му лета, како што лета фурката во рацете на предачката.
остана уште последниот камен, што внимателно го чуваше при срцето со надеж дека некогаш, кога ќе го најде, ќе му го даде на царот. Поминаа 33 години, откако Артабан ја остави татковината. Телото му се свитка, косата му стана бела, видот му заслабна, рацете и нозете снеможеа, а во срцето, како и порано, гореше истата љубов кон оној кого тој одамнина го бараше. И дозна престарениот мудрец дека во Јудеја се појавил пратеник Божи, дека тој врши прекрасни дела, воскреснува мртви, а закоравените грешници и очаните злосторници ги прави свети. Радост бликна во изнемоштеното срце на Артабан. Сега, си рече тој, најспосле ќе те најдам и ќе ти послужам. Дојде во Јудеја, а таму цел народ одеше во Јерусалим на празникот Паска. Таму е, сигурно, и самиот Спасител, кого тој со нетрпение очекуваше да го види. Со група поклоници дојде и Артабан во свештениот град и што ќе види на улиците? Река народ се движи некаде во непростојна колона, а некои дури и брзаат. Каде одат тоа луѓето? Праша Артабан. На Голгота, така се нарекува ричето надвор од градот. Таму сега заедно со двајца разбойници го распнуваат Исуса од Назарет, кој што себе си се нарече Син Божи, цар јудејски. Падна на земјата Артабан и горко заплака. Повторно задоцнив. Ах, не ми е дадено да те видам, Господи. Не ми се даде да ти послужам, но може би и не е се уште доцна. Ќе појдам кај твоите мачители. Ќе им го предложам мојот скапоцен камен и може тие ќе се согласат да ти ја вратат слободата и поштедат животот. Тргна Артабан и колку што можеше брзаше по толпата на Голгота, на една од раскрсниците му го пресече патот одред војници. Војниците влечка кон затворот некаква девојка со ретка убавина. Таа го забележа мудрецот по облеката и го препозна дека е персиец и го дофати за крајот од наметката. Сожали се над мене, молеше таа. Ослободи ме, земјаци сме. Татко ми дојде овде по треговија и ме донесе со себе, но потоа се разболе и умре. И сега за долговите на татко ми сакаат да ме продадат на робство и осудат на срам. Спаси ме, избави ме од безчестието, те молам, спаси ме. Се замисли стариот мудрец. Истата она некогашна борба како во Палмовата гора при средбата со болниот еврин и како во Витлеем во времето кога ги убиваа децата, повторно го вознемери неговото срце. Да го сочували каменот за големиот цар или да го даде за помош на несречницата. Жалоста и сочувството со бедната неволница надладеа во него. Го извади Артабан од градите последниот камен и го даде на девојката. Еве ти за откуп, ќерко моја. 33 години ја чувам јас оваа скапоценост за мојот цар. Очигледно не сум достоен да му ја принесам на дар. Додека така зборуваше, небото се отвори и среде ден мрак ја покри земјата. Земјата како да
воздивна тажно се затресе, молњата го пресече с водот од едниот крај до другиот и силно одекна гром. Куќите се затресеа, карпи се од корна, камењата се облеа со дожд. Се стркала камен и му ја удри главата на мудрецот. Тој падна на земјата, целиот раскрвенен и блед. Девојката што пред малку ја избави се наведна над него за да му помогне. Артабан ги раздвижи усните и започна да шепоти нешто. Неговите очи најднаш блесна со радост, по лицето му се разлеа блага насмевка. Се гледаше дека мудрецот, кој веќе беше на умирање пред себе, гледа некого невидлив и беседи со него. Девојката се наведна уште повеќе кон мудрецот и слушна како тој со трепетен шепот зборува. Господи, а кога тоа сум те видел гладен и сум те нахранил, кога сум те видел жеден и сум те напоил, кога сум те примил тебе како патник или сум те облекол, 33 години талкам од земја до земја и те барам и ни еднаш не го видав твоето лице. Не можев да ти послужам тебе, цару мој, овде на земјата. Старецот замолкна, градите тивко му се поддигна, од небото низ облаците се проби сончев зрак и го осветли неговото лице. Дувна тивко ветре и благо си поигра со неговата коса и заедно со тоа ветре чиниш на неговите крилја од некаде долета топол глас. Вистина, вистина ти велам, се што си им направил на најмалите мои во неволја, мене си ми го направил. Лицето на Артабан се преобрази. На него се ослика печатот на величенствен спокој и на една светла полна радост. Тој тивко воздивна, благодарно ги подигна своите очи кон небото и мирно се упокои. Најпосле заврши долгото талкање на стариот мудрец. Го најде Артабан својот спасител и се удостои да му биде примен дарот.